Добар ден на сите. Најпрви мала исправка. Јас доаѓам од филозофскиот факултет при Универзитетот Кирил и Методи, УКИМ, но ќе зборувам за молкот, ќе се обидам гласно да зборувам за молкот на УКИМ и на МАНУ, односно да дадам мое сведоштво, бидејќи доаѓам од овој универзитет, да дадам свое сведоштво за молкот на УКИМ и МАНУ како можеби едни од најодговорните институции, барем од оваа страна, од аспект на интелектуалната мисла или развојот на интелектуалната мисла. Ќе тргнам од значењето на зборот универзитет и интелектуалец или да потсетам на значењето на поимот на зборот универзитет или поимот и значењето кој што во себе го содржи зборот универзитет и интелектуалец или интелигент, како универзитетот како место каде што се очекува да ги развива младите сили, младите интелектуални сили, како место кое што развива интелектуалци кои ќе се обидуваат да дојдат до вистината, да дојдат до вредностите, да се борат за вредностите, интелектуалци на кои што вистината ќе им биде најмила и најблиска, а не лојалноста кон една или друга опција. Интелектуалци кои што ќе се борат исклучиво за вредностите, за правата, човековите права и ќе се грижат единствено за остварувањето на условите за човековите права. Тоа отприлика е нешто што се надевам и очекувам дека е некако консенсуално сваќање за она што подразбираме под универзитет и под зборот интелектуалец. Меѓутоа, во суштината, во сршта на зборот универзитет е всушност автономијата, и колективна, но и индивидуална, пред се индивидуална. Без автономија, како срж на обстојувањето и како срж на овој ентитет, на овој организам, тој не би ни можел да функционира и да постои. Универзитет кој што е слободен и ослободен од секакви влијанија, и политички и корпоративни. Но денес зборот универзитет и зборот интелектуалец и зборот интелигент го изгубија, верувам, ова значење за кое што зборував пред малку. За жал, веројатно, како кога би си го повторувал еден збор 100 пати, па ќе не изгуби смислата, веројатно на сличен начин и она што значи интелектуалец и универзитет, и посебно УКИМ како најстар и најголем универзитет во Македонија, го изгубија реномето и значењето кое што го поседуваа претходно. На тој начин, фактички, и самите интелектуалци придонесуваат за разградување и на својот идентитет, бидејќи она автономија и тежненијето кон вредности, тежненијето кон слобода, фактички го чинат идентитетот на интелектуалецот. И на тој начин, со неактивноста, пасивност или со молкот за кој што денес сведочиме, со нереагирањето на очебини ситуации во кои што интелектуалецот нужно мора да реагира. На тој начин интелектуалците придонесуваат не само што пасивно гледаат, туку и со нечинењето придонесуваат да се разгради значењето на зборот, но да се разгради на интелектуалец и универзитет, но и да се разгради идентитетот на универзитетот и интелектуалецот онака како што го знаеме и го посакуваме. Денес, за жал, мораме да констатираме дека универзитетот во овој молк умира, а интелектуалците избра не само да не го бранат правото да обстане, да преживее универзитетот, туку повторно велам со нечинењето или со молкот, па дури во многу ситуации една од оние групи кои што беа спомнати и многу активно учествува многу активно соучествува во убиството на универзитетот, и на тој начин се наоѓаме во една уникатна ситуација кога универзитетот и интелектуалците соучествуваат во своето убиство или самоубиство, или на некој начин како самоевтаназија или убиство со умисла, во кое што се тоа се одвива на доброволна основа. И не само што интелектуалците учествуваат активно во убивањето на универзитетот и на интелектуалната сфера и на интелектуалната елита, така да ја наречам, туку и во многу наврати
го слават ова умирање со разни прослави, отворени денови на универзитети, на факултети, со славење на разни родендени и така натаму. И при тоа во молкот по важните теми гласно аплаудираат на собственото умирање. Како беше можно да се одвива овој процес? Многу беше кажано за молкот на интелектуалците, меѓутоа кога со било кого би разговарале од овие луѓе, не верувам дека сите тие одлучно или решително би прифатили, би се согласиле дека навистина молчат. Сите ќе имаат некакво објаснување и како што професор Пендаровски спомна, ќе релативизираат или ќе најдеме некакво оправдување, ќе најдат некаков одбранбен механизам и на тој начин како мастер, како мајстори станавме мајстори за релативизирање и за создавање илузии. Имено не би рекол дека сите овие интелектуалци не се свесни дека молчат и не се свесни што прават, но едноставно се предадува на илузијата во која што самите ја создаваат и предонесуваат за нејзино ширење. Илузијата дека фактички тие не молчат, туку заземаат една критичка дистанца, една дистанца на научна објективност, при што таа дистанца е сепак голема дистанца и ги става на маргините на случувањата и ги става во ситуација да не преземат фактички ништо, зашто велам повторно се длабоко свесни, но одбираат се тоа да го релативизираат и да продолжат да функционираат и да обстојуваат во таа илузија. Но што е најстрашно во овој процес по мене? Ние сите сме свесни и сведочиме за се тоа што се случуваше и што се уште се случува, но по мене најстрашно е тоа што универзитетот и интелектуалците со својот молк и со своето активно учествување во убивањето на универзитетот ја вовлекоа и надежта на македонските студенти. Во оваа смрт на универзитетот ја вовлекуваат и надежта на идните интелектуалци, на денешните и идните студенти на Македонскиот универзитет, на УКИМ и на другите, ја убиваат надежта дека тие тука, на ова парче земја, на овој универзитет, ќе можат да се развијат во интелигенти, ќе може да се развијат во активни чинители на општественото живење и дека на некој начин со нешто ќе придонесат. Денес, за жал, младите луѓе, како што веќе претходно и господинот Ван Хауте на почетокот спомна, младите луѓе слободата, прогресот, иднината, вредностите не ги поврзуваат, за жал, со нашиот универзитет, не ги поврзуваат со Македонија. Тие се желни за вредности, но овие вредности, за жал, велам, не ги поврзуваат со Македонија. Веруваат дека постојат, но постојат некаде далеко. Не постојат во Македонија. Тоа е тоа што прави тие да имаат единствена желба да ја напуштат Македонија, која што дополнително, на долг, па веќе на краток рок, но на долг рок секако, ја доведува Македонија во ситуација на огромна опасност од самоисчезнување. И во рамките на ова сведоштво, да не биде сватено само како паушално толкување, јас ќе наредам неколку настани кои што универзитетот и интелектуалците ги одмолчаа. Така, универзитетот го одмолча пред првиот обид за студентско самоорганизирање и активностите на Слободен индекс, како веројатно прво автентично самоорганизирање на студентите воопшто во Македонија, кои се бореа за подобрување на студентскиот стандард, академските трошоци, квалитетно студирање, но и се бореа за ослободување на студентското живење од партиските структури и партизирањето, фактички партизирањето и на студентското организирање, но и на универзитетот. Универзитетот одмолча пред низата упади во автономијата на универзитетот, значи упади директно во кршење на рбетот на универзитетот во периодот 2011-2012 година. Одмолча пред иницијативите пред Уставен суд против одредбите од Законот за високо образование, кои што ја подкопаа иднината и можностите за обстојување на универзитетот на онаков како што го знаеме и посакуваме.
Универзитетот одмолча пред желбата на властелинот за академско признавање, кога токму ректорот во име на универзитетот и во име на сите интелектуалци од УКИМ му додели награда на премиерот Никола Груевски за значајно остварување и придонес во високообразовна научна и културна дејност и за афирмација на УКИМ во земјата и во странство. Универзитетот го одмолча нарушувањето на принципот на секуларност со организирањето на молебдени на почетокот на академската година, заборавајќи на просветителската традиција која рефлектира независност од било која друга институција, особено религиозните институции. Универзитетот го одмолча и најзначајниот политички гест од страна на самоорганизираните студенти и професори, имено преку движењата студентски и професорски пленум, кога овие две еднакви групи во академската заедница се спротивставија на уште една низа измени на Законот за високо образование, при што беа организирани најмасовни студентски протести. А потоа беше воспоставена и автономната зона. Универзитетот не само што го одмолча формирањето на автономната зона, туку многу често значајните фактори во универзитетот се обидуваат да го амортизираат ова автентично студентско движење и всушност да го попречат функционирањето и ширењето на автономната зона. Затоа велиме дека тој е всушност предавник на идејата за универзитет и предавник на значењето на терминот универзитет како гротло на учење или извор на знаењето и извор на напредокот. Универзитетот, како што веќе беше напоменато, радикално се деполитизира. При тоа интелектуалците многу често под деполитизирање го доживуваат, го подразбираат неучеството во одредена политичка партија, при што многу не е јасно дека во исто време универзитетот многу интензивно се партизира. Накратко и за неколку сведоштва, за неколку настани за активност или молкот, неактивност и молкот на Македонската академија на науките и уметностите, која што наспроти нашите очекувања да биде водителка во прогресот на општеството, Ману ја одмолча опасноста од заговорите за размена на територии во 2001 година и поделбата и опасност од поделба на државата. Го одмолча обидот нашата држава да биде поделена, а не градена на заеднички вредности. Ману во својата затвореност не придонесе кон научниот развој во Македонија, ги одмолча сите импулси на такви придонеси од страна на други поединци во академијата и наместо да дава научни експертизи, Ману многу често и најчесто слави родендени на живите академици и промовира одредени едиции, публикации или магистерски тези, како што беше и она на премиерот Никола Груевски. Значи, Ману ја премолча најголемата и словита корупција во македонското општество, обидувајќи се тоа да го представи само преку една позајмена активност од кампања, имено зборувам за броилото. Ману исто така го премолча и најопасниот социјален и политички инженеринг на новиот идентитет на македонецот, ја одмолча антиквизацијата. Ману активно учествуваше во обидите да се развијат одредени активности со кои што би се направила некаква ДНК анализа на античкото потекло на македонците. Ману ја одмолча и заканата од авторитарниот популизам со животот во Македонија. Го одмолча се тоа што претходно беше напоменато во врска со обидите за фалсифицирање во изготвувањето на енциклопедијата. Ману ја одмолчува и ова антиевропска и антиевропска политика фактички на нашиот режим, па наместо тоа имплицира други развојни соработнички комбинации и пристапува кон некаква соработка или иницијативи за соработка со САНУ, заборавајќи ја и улогата на САНУ во креирањето на многу наши проблеми. Како што спомнав претходно, наспроти сето ова, Ману славно и гласно
наспроти целиот МОЛК гласно го промовираше магистерскиот труд на премиерот Никола Груевски, со што може да заклучам на крај, Ману дефинитивно потврли во градењето на таа интелектуална и научна слобода во Македонија, што всушност е основната должност. Ману одмолча се што можеше, а таму каде што зборуваше, всушност требаше да одмолчи. Со тоа ќе завршам и ќе му дадам збор на почитуваниот Бранко Тричковски, за кого не треба повеќе најава, познат новинар и активист во нашето општествено живење. Благодарам.